Капитулација на владините проекти препознава НСДП од проектот Бесплатен училишен превоз, долгот кон превозниците го потврдувал тоа. Имено владата и обштините, на име превоз на учениците, им должат на превозниците ни помалку ни повеќе, туку близу 18 милиони евра и тоа 9,8 милиони евра во основното образование и 8,1 милиони евра во средното образование. Само на територијата на општина Битола, на 11 превозници, општината им должи 1,1 милион евра. Проблемот велат не можел да се решава со 100 позаемени тони нафта за кои стигнувале фактури. Над 3000 ученици не оделе на училиште, а градоначалникот ја префрлал топката. Еднаш во Министерството за образование и наука, а друг пат во Могила и Новаци и другите општини, додаде Ацески. Нова социјалдемократска партија ги повикува сите одговорни за ситуацијата. Градоначалниците на општините Битола, Владимир Талевски, на Могила, Славко Велевски, на Новаци, Лазар Котевски, како и министерот за образование и наука Кралев, да покажат зрелост и политичка одговорност. Истовремено ги охрабруваме да седнат на заедничка маса. Нова социјалдемократска партија, како одговорна партија, им стои на располагање на сите чинители за актуализирање на ова прашање во Собранието на Република Македонија. Од партијата уште на старт го лоцирале проектот како проблем. Седница во јавна дебата кога зборував за образованието и кажав дека ќе пукни работата, дека не може со популистички мерки да се настапува. Значи ова е една од тие популистички мерки на владата на Република Македонија, која што не е финансиски одржлива. Може би била финансиски одржлива бесплатниот превоз, кога не би се трошеле парите на непотребни и непродуктивни цели. Например, ако не се градеше целиот центар на Скопје со споменици во барок, ако не се фрлеа 200-300 милиони евра таму, тоа ќе имаше пари за бесплатен превоз. Ацески додаде дека овој владин проект не бил бесплатен, туку финансиран од 11-те превозници во Битола.